Порака за Меѓународниот ден на танцот 29 април 2023. Авторка на светската порака Јанг Липинг од Кина. Јанг Липинг, танчарка, кореограф. Танц, начин да се комуницира со светот. Говорот на телото е најинстинктивната форма на човечката комуникација. Како новороденчиња можеме да ги користиме рацете и нозете правејќи движења слични на танцот, уште пред да научиме да го осознаваме зборот. Танцот произлегува од ваквите примитивни јазици. Многу нешта ги наведуваат луѓето да танцуваат. Во мојот роден град, еднаш баба ми рече дека танцот е начин да му се заблагодариме на сонцето. Сонцето ни овозможува топлина и светлина во нашите животи. Кога во годината има успешна жетва, танцуваме на полињата со радост во срцата, за да изразиме благодарност кон земјата. Кога среќаваме некого кого го љубиме, танцуваме како паун, ширејќи ги пердувите за да оставиме силен впечаток. И кога сме болни, користиме мистериозни танци и ритуали за да ги избркаме демоните на болеста. Во мојот свет, танцот постојано е дел од нашите животи. Танцот се преплетува со нашето екзистирање, од детството до смртта. Танцот е клучот со кој се отклучува комуникацијата на човечкото битие и природата. Танцот е комуникација со сите живи битија. Во мојот роден крај се вели, ако имаш нозе, а не можеш да танцуваш, си го губиш животот напразно. Танцот е силно поврзан со природата и животот. Но ако мене ме прашувате, танцот е едно со природата и животот. А тоа е вистинската есенцијалност на танцот. Некои луѓе доаѓаат на овој свет за да ја одржат својата изворност. Некои за да го уживаат животот. Трети се во потрага по искуства. Јас сум наблюдувач на животот. На овој свет сум за да го гледам цветањето на цветот и да го наблюдувам лебдењето на облаците и да наблюдувам како се кондензира росата. Затоа, сета моја креативна инспирација произлегува од природата и животот. Јасната светлина на месечината, ширењето на пердувите на паунот, трансформација на пеперутката од гасеница во убавица, начинот на кој што вилинското конче лебди по површината на водата, начинот на кој што стоногалката се собира и растегнува, начинот на кој што мравките се групираат во војска. Пред многу години на сцената се соочив со публиката и ја танцував првата кореографија што ја искреира. Танцот на паунот наречен душата на паунот. Паунот е животно кое се уште обстојува на овој свет. Тоа е животно кое символизира светоста и ја представува убавината на источниот свет, бидејќи неговата појава потсетува на убавината на фениксот. Фениксот, поради неговите реифицирани движења, слични на змејот. Додека танцував, ја чувствував душата на паунот. Културата на танцот во светот на луѓето е поврзувачка. Таа ги опфаќа сличностите во културите и незините заеднички својства. Ние ја обезбедуваме есенцијата на танцот преку наблюдувањето на природата, животот и сите живи битија кои не окружуваат. Мојата нација исто така има длабока танцова култура, од која јас страстно го црпам и употребувам наследството и го надополнувам со ново наследство пред својот танц. Така како танчери, го храниме нашиот ум и тело, создавајќи танцова способност да комуницираме со светот. Јас собрав техники од неколку традиционални примитивни танци и ги поставив истите на сцена, како импресија од Јунан, тибетанска загадка, импресија од Пингтан и многу други меѓу нив. Сите овие танци потекнуваат од земјата и ни беа оставени нам, на потомците како културно наследство. Наследство за кое се потребни нашите напори, истото да биде сочувано и представено на светот. Кога овие нешта ќе се постават на сцената, луѓето длабоко се импресионираат од нивната убавина и нивната културолошка битност. Како танчар во континуитет ги истражувам безграничните дострели на танцот низ декадите. Така навлегов и во креирање на експериментални современи кореографии за проектите Целата приказна, Збогу моја конкубина и Будењето на пролета, поставени на глобалните сцени. Мојата уметност е предизвикана од природата од мојот роден крај, од мојот личен живот и искуствата, но и од суштината на цивилизацијата на истокот, кој е интегрален дел од светската цивилизација. Така се создаваат разликите, богатствата и пред се инспирацијата. Учејќи од природата и од единството помеѓу човекот и универзумот, таква ни е филозофијата, мудрост и естетика на истокот. Тоа сме ние. Овие доктрини се духовните јадра на мојата уметност. Како човечки битија не треба да ја почитуваме природата, да учиме од природата и да се хармонизираме со природата. Исто како земјата, планините и небото меѓу себе.
Танчерите и кореографите треба да ги наслушнат многу внимателно радостите и тагите на светот, користејќи го танцот за да го заокружат диалогот со нашата природа, како и животот на природата кој трае подолго од илјадници години. Денес нема да продолжам да ја споделувам само културата на танцот во светот, туку се надевам дека ќе успеам да ги поканам и поттикнам сите танчери на светот кои го љубат танцот и кои сакаат да ги изразат своите емоции низ танцот, да се вклучат танцувајќи со цел заедно да ги возљубиме и почитуваме небото и земјата. Животот не престанува, затоа и танцот не престанува. Македонски превод од англиски јазик, доктор Иванка Апостолова Баскар. Чита Иванка Апостолова Баскар.